Кошаркарите на Бутел обезбедија пласман во финалето од доигрувањето за влез во Суперлигата, откако славе на гостувањето кај Соколи со резултат од 83-86 во Штип ја добија серијата со 2-1. Во неизвесен натпревар одигран во салата Јордан Мијалков во Штип, гостите порано покажаа дека знаат како да се носат со притисокот, особено во клучните моменти од самата средба. Иако настапија без двајца важни играчи Киров и Атанасов, тимот на Бутел одигра зрело и дисциплинирано. Драмата кулминираше во самиот финиш кога при минимална предност од 83-84 младиот Андоновски ја презеде одговорноста и со сигурна реализација ги постави конечните 83-86. Соколи имаше можност да избори продолжение, но Караколев не успеа да реализира во последниот напад. Интересно, во целата серија ниту една екипа не искористи домашната предност, а Бутел два пати славеше на теренот во Штип, што дополнително нагласува нивен голем успех. Најефикасен кај победникот беше Хот со 27 поени, Јаневски додаде 15, Мартиновски 13, а пак Андоновски натпреварот го заврши со 14 поени. Кај Соколи, Митевски постигна 15, додека Караколев и Костадинов уфрлија по 14 поени. Финалната серија значи дека ќе се соочат Бутел и Струмица, која со две победи над Борец Баскет веќе обезбеди борба за влез во елитната конкуренција.